Ученичките Елена Чучуковска и Јована Благонова од Основното музичко училиште „Ристо Јурков“ годинава учествуваа на меѓународниот натпревар Полихимнија кој се одржа на 1 април во Скопје, откаде се вратија со освоени високи награди. Во класата на наставник Јована Милоевик, ученичката Елена Чучуковска ја освои втората награда и за неа тоа претставува вистински успех и резултат на напорната работа во текот на подготовките за натпреварот. Учествував во годинешниот натпревар Полихимнија во Скопје и мојот труд и трудот на мојата менторка се исплатеше и се вративме со втора награда. Што свиреше? Настапив со Дојранка од Трајко Прокопиев и концертот Ли Гарделино од Вивалди. Ученичката Јована Благонова од меѓународниот натпревар се врати со освоено трето место. Учествував на овогодинешниот натпревар, меѓународен натпревар во Скопје Полихимнија. Тоа претставуваше големо задоволство и искуство за мене. Настапив со Босанска пасторала од Милан Пребанда и соната 5, број 5 од Хендел. И мојот труд и трудот на мојата менторка беше исплатен со трета награда. Инаку, меѓународниот фестивал Полихимнија е во организација на Здружението на музички педагози, а се одржа викендов во Македонската опера и балет во Скопје.